Договорот со Бехтелиенка има одредено ниво на доверливост и затоа не може да се објави овој документ, рече премиерот Ковачевски. Тој не кажа дали во договорот за изградба на коридорите 8 и 10Д има одредба со која постои оврска да се донесе закон за 60 часовна работна недела, за да може овој конзорциум да испорача 23 километри годишно. Доколку ова не се исполни, државата ќе треба да плати огромни суми пенали, иако Уставниот суд во врска со ова јасно донесе одлука дека е противуставна. Да се овозможи само за овој проект да има 60 часовна работна недела, што значи дека повеќе пари ќе останат во државата, секој работник кој ќе се согласи доброволно, бидејќи никој нема да биде присилен да работи 60 часа, ќе добие според колективен договор и закон за работни односи платено прекувремена работа и плюс 50% за работа во недела. За измените на законот со кој би се овозможила 60 часовна работна недела, се уште не е почната расправата во собранието и во оваа фаза може да се каже дека се блокирани со над 1100 амандмани кои ги поднесе Левица, две од ВМРО и три од ВМРО Народна. На прашањето дали доколку сепак се усвојат измените, председател Стево Пендаровски ќе го потпише указот или ќе стави вето. Тој вели дека за тоа ќе одлучи кога ќе ги разгледа овие измени. Кога ќе ги донесат законите во конечна верзија, кога ќе ги изгласат во парламент, тогаш ќе седнеме со мојот правен тим, ќе видиме дали има основа за такво нешто. Инаку обично во однос на подпишување на декретирање како е велично, укази за важење на законите, обично не примам совети од никого, најмалку од политичките партии. Од ВМРО ДПМН вела дека договорот што е подпишан е штетен и може да се случи секој месец државата да мора да исплаќа пенали од 2,1 милиони евра. Според документите кои излегоа во јавност, владата ќе треба да плати 53 милиони евра како пенали за неовозможување на 60 часовна работна недела во рокот 45 дена од подпишувањето на договорот помеѓу владата и Бехтелиенка. Дополнително, секој месец владата ќе треба да плаќа над 2,1 милиони евра повеќе на име пенали додека трае изведбата. Американско-турскиот конзорциум Бехтелиенка е предвидено на 22 април да ги започне работите околу изградбата на 4 автопатски делници од коридорот 8 и 10Д. Поред договорот, изградбата ќе чини околу 1,3 милиарди евра, а рокот за изведба е до 2027 година.